и денес преполн дневниот стационар на инфективно одделение. Дневно над 100 пациенти бараат помош од инфектолозите. Сите овие лица се со симптоми на грип. Ја примаат необходната терапија и се упатуваат на домашно лекување. Некои од нив, поради потребата за континуирана терапија, доаѓаат секој ден. Покрај пациентите кои се на дневна амбуланта, во моментов се хоспитализирани и 30 пациенти со потешки облици на грип, односно бронхопневмонии и слични респираторни заболувања. Но кај нас амбулански поминуваат преку 100 пациенти дневно, кои се третираат во или дневна амбуланта или со препорака, значи за домашно лекување. Имаме значи и околу 30 хоспитализации, тоа е максимален број на кревети на инфективно одделение. Бројката и понатаму ќе се зголемува, велат лекарите. Последната недела во Центарот за јавно здравје во Струмица се регистрирани вкупно 321 лица, од кои околу 80 се деца, а останатите се лица од 15 до 64 годишна возраст. Реалната слика на заболени од сезонски грип е сосема поразлична, односно бројот на болните е многу поголем, додаваат лекарите, бидејќи не сите се јавуваат на лекар и се лекуваат во домашни услови. Пациенти со компликации. Кои се компликации? Најчесто респираторни компликации, воспалување на белите дробови или бронхопневмонија, иначе вирусот на инфлуенца или на грип може да даде воспаление на мозокот, односно енцефалит, полисинузити, отити и така натаму. Значи апел непотребно, мислам, има доста посета на голем број на пациенти кои непотребно, мислам, се препратени и до матичните лекари на инфективно одделение. Лекарите се децидни, антибиотици не треба да се земат на своја рака, бидејќи тие не лекуваат вируси, туку нивната намена е за бактериски инфекции. Нивните совети се да се пијат повеќе течности и витамини, доколку се појават компликации од грипот, задолжително да се побара лекарска помош.